Нова караница за старо нова инвестиција, чија заслуга е инвестицијата вредна 65 милиони евра на германската БМЗ Груп, која се занимава со изградба на литиум-јонски батерии, откако премиерот вчера ја најави како плод на двомесечна напорна работа, во која биле отстранети сите недостатоци што биле акумулирани со месеци наназад. Од СДСМ веднаш реагираа дека се работи за нивни проект. Екс вице-премиерот за економски прашања на Фейсбук сподели фотографија направена пред точно една година во Франкфурт, кога е подпишан договорот со БМЗ со кус коментар. Можевте да викнете на дружба. По ова доби зајадливо благодарам од премиерот. Кажа дека тоа е тој кој што ја донел. Еве, јас од моје име да му се заблагодарам, затоа што процесот го водал до тука, до каде што го водал. Жалам што не успеал да го заврши до крај. Предпоставувам, не успеал да ги убеди граѓаните како што еве ги убедувал неговите сопатрици на 8 мај, па доживеа дебакал како што доживеа, па оваа влада мораше сега да заедно со инвеститорот го заврши овој процес. И двајцата беа искарани од поранешниот директор на ТИРС, кој испрати сообщение до медиумите во кое побара никој да не си ги присвојува проектите. Им честитам на БМЗ за почетокот на градежните работи по само една година откако го подпишавме договорот за инвестицијата. Проект кој означува многу повеќе од само Тули и Малтер. Инвестираат 65 милиони евра, но најважно е што веќе вработуваат дел од планираните над 700 луѓе со над 1200 евра бруто плати. Добро е што новата влада го продолжува она што го започнавме, бидејќи овие проекти не се ни мои, ни ваши, ни наши, туку единствено на сите граѓани на Македонија. Поранешната и актуелната влада се препукува и за инвестицијата на компанијата Епсотех, новата инвестиција на компанијата Ваптек и најавената инвестиција на Алказар Енерджи.